Законодавно-правната комисија го одби барањето на владата за толкување на член 11 од Законот за амнестија, со кој експредседателот Ѓорѓе Иванов амнестираше над 50 поранешни функционери. Председателката на комисијата Сонја Мираковска оцени дека тогашната одлука на Иванов била незаконска, бидејќи, како што рече, се базира на член кој не постои и затоа не е реализирано автентично читање. Како законодавно-правна комисија предлагам да се согласиме во извештајот со сите констатации на владата, но со констатацијата на крај дека треба да се даде автентично толкување, не. Затоа што Законодавно-правната комисија и Собранието не може да даде автентично толкување на норма која не постои. Но седницата на комисијата се притвори во расправија меѓу албанските пратеници од власта и опозицијата за тоа кој кому треба да направи ветинг. Гдзан факти, сен кон е фундит, ветам кан филу ода парти тира, të zgjohen nga gjumi dhe të mbështesin vetingun i cili do të t'ju bëhet këtij sistemit në vendin tonë. Zënë fakti, edhe në deklaratat e fundit, që edhe partit, edhe nga opozita, edhe nga pozita vetëm, po pajtohen se vërtet drejtësia selektive në vendin tonë ka ekzistu, dhe ende ekziston përderisa do bëhet një veting i gjithë të zgjedhurve duke filluar nga sistemi gjyqësor, prokurorial dhe të gjithë të zgjedhurve tjerë. Në tëa reagirëshe Fadi Zendeliot Besa, koji reqe dhe ka vladata treba da go započne vetingot od sebe. Qka mund bisedojmë për sistemin e drejtësis edhe gjatë saj qeverisje? Edhim si përfundoj prokuroria speciale, e dim si kam përfundu shumë procedura ndaj funksionarve publik, me procedura gjagit, me vjetërsimin e procedura dhe vende me shumë situata tjera, edhe tash kolegu e jup fletë për veting. Një qeverisi e kësaj natyre, a mu flase për veting, a ka kapacitet, a ka kredibilitet politik, a ka kredibilitet funksional, ligjor, si do që ta marish, edhe një qeverisi e kësaj natyre dhe bone veting ndaj kujt. Vetingu duhet filone ndaj vetë vetës. Реагираше Сурија Рашиди од Алијанса за албанци, декој рече дека Дуи има проблем. А тоа е дека секогаш невиноста на функционирите ја бара на собраниската говорница, а не во суд. Натрујеш че не нук еми аз жукат, аз прокурор че те пара пракишт те фајсојм дека, осе те предукојм фајсин. Ми пон, кту ндоз ни габим се ју, па фајсин е функционерот туј гјитмон е кркони нга фолторија е парламентит, нга дебатет телезиве, нга прес, чен прес конференцата е партис, kurse vendi ku dëshmohet fajsi ose pa fajsia janë gjykatat. Këto gjykatat që ne themi se janë të kalbura, për cilat duhet një reform. Дебатата во комисијата следеше откако Уставен суд ја почна постапката за разгледување на член 11 од Законот за амнестија, со кој експредседателот Ѓорѓе Иванов ја повлече од амнестијата од 2016 година. Денеска судот не донесе одлука за проценка на уставноста на повлекување на одлуката за амнестија од страна на Иванов, што се виде како можност за ставање во сила на амнестиите од 2016. Меѓу амнестираните од Иванов беа Сашо Мијалков, Никола Груевски, Милиана Киевски, Мартин Протугер, Кирил Божиновски, Гордана Јанкуловска, Горан Груевски, Ирена Мишева и Лјупчо Тодоровски.